ustanovu Upotreba multifunkcionalno da igra lište vo рамки на Средното општинско училиште Јане Сандански во Штип и последно за оваа година. Според градоначалникот Јорданов, годинава значително се работеше на нови спортски терени, а со оваква динамика ќе се продолжи во следната 2023 година, со цел жителите од сите населби и места да се мотивираат за спортување. Станува збор за повеќе наменски спортски терен со специализирана тартан подлога за фудбал и кошарка, кој што е целосно ограден, кој што е од средства на оваа средно медицинско училиште во износ од 1,7 милиони денари. Дефинитивно ја подобруваме спортската инфраструктура на територија на општина Штип. Ова ќе значи многу и за учениците од средното медицинско училиште, кои што еве наставата по физичко воспитание ќе може да ја следат кога се соодветни временските прилики и на отворено, но исто така и за околните жители кои што живеат покрај ова спортско игралиште, истото ќе можат да го користат. При крај сме на ова календарска година, реализиравме многу спортски терени, многу детски игралишта, ќе продолжиме со иста динамика и во следната 2023 година. Задоволството од нов простор за спортските часови на учениците го искаже и директорката на медицинското училиште Марија Николик. Според неја, на овој начин училиштето ќе придонесе за развој на спортот кај жителите во овој дел од градот. Чест ми е да што денес сме тука заедно со представници од општината и градоначалникот да го отвориме ова мултифункционално игралиште пред се наменето за учениците во Средното општинско училиште Јане Сандански, но секако и за пошироката заедница. Како што спомна и градоначалникот, целта е да се промовира здравиот начин на живот кај младите и се надеваме дека со ова игралиште еден мал дел од тоа ќе допринесеме и ние како училиште за да може да спортуваат младите. Ова е еден од неколкуте клучни проекти кои се реализираа во тековната година во ова училиште. Во изминатиот период се санираше системот за парно грејење, се замени и заштитната ограда на училиштето. Директорката Николик заклучува дека со овој проект календарската година е успешно заокружена.